Оваа држава не е повеќе млада за допрва да ги регулира основните права на работникот. Во Македонија тие права се запоставени. Владата може би ја зголеми минималната плата, но таа не е доволна за покривање на високите трошоци за живот. А правата на жените, тие се уште поим кој што се развива. Време е владата и нашите лидери да бидат многу поодговорни и да ги стават во приоритет работниците кои што ја движат оваа држава. А тоа значи повисоки плати, безбедностни услови за работа и секако еднакви можности за сите. Бидејќи додека не ги регулираме тие права, правата на работникот секогаш ќе бидат отворено прашање. Ако не сте јавен функционер на државата или работник во сферата на новите технологии, било која друга традиционална професија да ја извршувате не е доволно платена за задоволување на минималната синдикална кошница. Та изнесува нешто над 50.000 динари. Ако на тоа се додаде и високата инфлација, јасно е дека и предстојниот 1 мај, денот на работникот, нема причина за славие. Една од најотговорните и најзагрозени професии во Македонија по основ на доход е медицинската сестра. Платите им се далеку помали од оние на лекарите, додека дежурствата им се плаќаат дупло помалку од оние на колегите во бели мантили со кои работат. Оттаму и нивниот екзодус од државата. За сестра со средна стручна спрема е колку што е минималниот личен доход во државата. Значи, тоа е нешто кое што нема како пример да го сретнете никаде, ниту во регионот, ниту во било која друга земја. За професија која што има толку голема одговорност како што е медицинската сестра, а да имате плата која што одговара на минималниот личен доход на државата, е нешто многу недостоинствено. И од кога ќе повлечете таа основа и понатака ќе ги разгледувате сите други групи на личните доходи, ќе сватите колкаво е незадоволството од неплатеноста на одговорноста на медицинските сестри. Треба и 30 и 40 години работно искуство да поминете како сестра со средна стручна спрема, да се отделите за многу мала минимална сума од оноа која што го предвидува минималниот личен доход, и тоа доволно зборува за нарушеното достоинство на професијата, доволно зборува за оноа што е незадоволство или како што ние го нарекуваме во унијата на Сдруженијата, предводени од Сдруженијето за нас, 4N, причина поради која медицинските сестри заминуваат во странство, заминуваат и сакаат да одат предвреме во пензија, заминуваат во приватното и во последно време заминуваат од професијата, бидејќи во секоја една друга професија, каде што нема толку одговорности, на многу полесен и едноставен начин можат да ги заработат тие минимални 20.500 денара стартни како сестра со средна стручна спрема. Статусот на договор на дело во болниците е исто многу голем проблем, бидејќи вие во ситуација кога имате дефицит и кога зборувате за недостаток на сестри од 50%, да чувате сестри во болниците со статус на договор на дело и ги плаќате со минимални 12-13.000 денари, при што немаат здравствено осигурување, и ги имавме и во за време на ковидот, и ги имавме и во ковид одделенијата. Апелиравме како здружение, го дигавме гласот и успеавме во некои болници да изнудиме овај конкурси каде што поминаа во статус на редовно вработени, меѓутоа се случија такви небулози каде што на редовните конкурси се вработија и се вработуваат нови сестри од надвор, а тие кои што беа за време на ковидот во болниците и кои што се дадоа себе си и најмногу допринесоа, на тие конкурси отпадна и не беа вработени. Тоа се првите тие што заминаа. Значи, заминуваат во странство, заминуваат во приватното, заминуваат од професијата, како што ви кажав. А бидејќи имавме времена мерка на забрането пензионирање за време на ковидот, и сега таа времена мерка заврши после завршувањето на ковидот, ова година имаме масовно пензионирање кај сестрите и никој не го следи трендот сега на замена и на дополнување на тие сестри. За работата на медицинските сестри не постои законска регулатива. Иако имаат пристап до специализација, тие не се групирани според стручност и во ходниците на болниците ќе ги најдете во секое одделение. Малку се, има дефицит на медицински сестри, а сепак не се вработуваат нови. Значи, на 1 милион жители треба да имате 7 до 8 илјади медицински сестри. Ние, бидејќи немаме закон, немаме централен регистр, не сме преброени точно. Бројката е некаде околу 8.000 медицински сестри, што значи ако со последниот попис сме некои нецели 2 милиона жители, значи ние имаме недостаток на 50% на медицински сестри во старт. Тој недостаток во некои здравствени институции се чувствува многу повеќе, некаде може би не се чувствува, во зависност од политиките кои што се случуваат во болниците, каде што фалат континуираните вработувања и каде што не постои сето она кое што постоеше на времето во контекст на
бројање на сестрите според потребите и одлевањето на сестрите од болниците по основ на пензионирање, по основ на заминување на било каков начин, ние добивавме за секоја една сестра нова сестра на работно место, така? Сега такво пребројување немаме. На жалост ни се случува политичката риторика, националното пребројување ни се случува, кое што во моментов не е најмалку потребно, бидејќи суштината на нашето постоење се пациентите, ние сме професионалци и нашата професија не е идеологија. И нив не ги заобиколува политиката. Протестираат речиси секоја година, но се менуваат министрите. Доследна политика за подобрување на условите во кои работат нема. Ние дефинитивно значи имаме проблем со тоа додека да ги внесеме овакво кабинетите и соработниците на еден министер во проблемот и во суштината на проблемот, веќе значи се соочуваме со нова гарнитура каде што повторно почнуваме од почеток и за жал долги години наназад имавме статус кво со тоа што не можевме никако да влеземе во работна процедура на законот за професијата на медицинските сестри. Со понарешниот министер Беким Сали после 32 години самостојна Македонија првпат успеавме во работни групи да седнеме и го сработиме законот за сестринство и да го закачиме на една страната и тоа го направи Сдруженијето на медицинските сестри и акушерки и стоматолошки сестри за нас. И неговиот тим во кој што тој направи тим од правници и се соработници кои што беа потребни и сестрите од Сдруженијето, од Унијата, од сите Сдруженија заедно кои што аплицираат во Унијата заедно со нашето Сдружение многу работеа и го донесоа законот. Го ставивме на енерстраната и сметавме дека направивме еден многу голем успех и исчекор. Меѓутоа, кога требаше да ги помине понатамошните процедури во собраниските комисии и така понатака, се смени гарнитурата во Министерството и сега искрено не знаеме во овој момент како и што чекаме, нели да се консолидира овакво кабинетот кај министерот. Ние имаме медицински сестри кои што работат кај концесионерите и кај приватните кои што немаат пред се унифициран договор за работа. Значи, секоја сестра таму започнува, заснова работен однос на основа на милост или немилост на работодавецот. Друго, никој никогаш не се запраша какви се нивните права во тие работни, во тие ординации и они таму работат како три во едно и се се и медицински сестри, администратори и хигиеничари. Никој не знае како остваруваат право на одмор, какви слободни денови имат и така понатака. Ништо поразлично не е ниту кај текстилните работнички. Работничкиот стандард, според Кристина Ампева од Сдруженијето Гласен текстилец, ке се подобри тогаш кога ќе се превенира корупцијата. Треба да прекинеме да збориме за синдикалната кошничка на Сојуз на синдикати на Македонија, кој што е далеку од потребите на 4-члено семејство, дека она што кај нив стои, например, ставка одржување на здравје, дека е доста околу 800 денара за 4-члено семејство, за да се одржи здравје на месечно ниво, дека е надвор од секој разум и дека треба да почнеме конечно да збориме за концептот плата за живот и оно колку на вистина му се потребни на едно 4-члено семејство, бидејќи нели така се базира секаде кошничките и платата за живот. И кај нас одамна веќе е надминат прагот од над 72-3 илјади денара, дека му се потребни на едно 4-члено семејство, за да, кажем, има некаков достоен живот. Што се подразбира под плата за живот е, нели, и домување, и редовно да бидат наплатени сметките, меѓутоа да остане пари 10% од платата, дека треба да останат и за некаков си фонд на семејството. Например, утре ако ви се расипе машина или слично, да не мора да одите да вадите кредити, него тие пари ви стоат настрана. Според Ампева, работничките права трпат повреди и поради небулозните пресуди кои работниците ги добиваат од судовите, ако се пожалат. Оттаму вели таа, работникот ја губи волјата да реагира. Кажете ми како сега да има некакво задоволство од работникот или како работникот да се осмели сам да се организира или нешто слично кога гледа дека вакви срамни работи се случуваат ни системите на државата. Да. Или ќе ги слушнете едни работнички 69 од Сони, поранешна Сони текстална компанија од Кавадарци, каде што судот им досудува фино лепо да си плата, дека не били управо со тоа што не земале три плати и треба дополнително да платат судски и адвокатски трошоци во износ од 20.000 евра и ве си велите кај живееме ние. Сојузот на синдикати веќе најави дека заедно со своето членство, но и со сите незадоволни работници кои бараат подобри услови за работа, на Меѓународниот ден на трудот ќе протестираат пред собранието и пред владата.
За оваа емисија направивме интервју со председателката на Сдруженијето на медицински сестри, Гордана Бешлиевска. Таа се укажува на се уште тешката состојба, ситуација на медицинските сестри, земаат плата која е всушност минимална. И се уште ги чекаат оние некакви прилагодувања, чекаат да им се зголемат платите. Во што е проблемот? Зошто не им се зголемени платите? Прашањето за вработените во секторот здравство е одговорност на и надлежност на министерот за здравство. Но еве, како министерка за труд и социјална политика, оние информации кои што ги имам споделени со колегите во влада, знам дека на колективниот договор им е финализиран и треба да биде подпишен, но мим и каде што се предвидува покачување на платите на средниот медицински персонал, особено на сестрите, искрено секој труд треба да се вреднува, сложеноста на самата работа треба да биде вреднувана и треба да има разлика помеѓу одредени нивоа во кога зборуваме за здравството и да не дојде до урамниловка на платите на помошно-техничкиот персонал и на здравствениот персонал. Она што е моја одговорност е општиот колективен договор, кој заедно со вице-премиерот Битики ги водиме преговорите со Сојузот на синдикати на Македонија. И некаде на почетокот на мај, после празниците, ќе биде одржана седницата на Економско-социјалниот совет, продолжение на предходната седница, на која што ќе верувам дека ќе дојдеме до одредено финално решение, каде што платите на сите вработени во јавниот сектор ќе ги ставиме во една методологија, токму за да нема вакви незадоволства во различните сектори од јавниот сектор, да воведеме нова методологија која што ќе значи постојан раст на платите на годишно ниво, да се согласуваат и каде што ќе биде покрај основната плата да има и коефициент на сложеност, зависно од спецификите на секое работно место. И верувам дека новиот обш колективен договор, а со неговото подпишување од страна на владата и на Сојузот на синдикати на Македонија, ќе се усогласат сите останати грански или колективни договори на ниво на работодавач, за да една за секогаш воведеме ред во платите во јавниот сектор. Да. Кога ќе биде, значи, таа методологија за која говорите? Ги добивме предлозите од сите синдикати. Имавме пред 15-20 дена, пред великденските празници, беше последниот состанок на Економско-социјалниот совет, се договоривме да синдикатите ни достават нивни предлози. Во меѓувреме, вчера беше доставен последниот од Сојуз на синдикати, добивме и од уште два синдиката предлози, да ги разгледаме и некаде околу 8 мај да се сретнеме, сега зависи, нели, ќе испратиме поканата, зависи од дали се слободни тој ден. Добро, но... Но, значи, некаде почетокот, првата половина на мај ќе се одржи средбата. Сакате да финализирате кога? Да, да. Ние би сакале на тој на таа седница на Економско-социјалниот совет да го финализираме, меѓутоа сепак се работи за преговори, да, за колективно договарање помеѓу синдикатот и владата и се зависи од двете страни и од страна колку ќе бидат прифатени предлозите и од страна на владата и од страна на синдикатот. Но како и да е, ние што поскоро мора да го донесеме општиот колективен договор за да немаме такви незадоволства во различните сектори. Не е незадоволството само во секторот здравство, има и во други сектори, каде што велат дека платите не им се согласни со минималната плата, дека се изадначени одредени посложени позиции, кои што имаат посложена работа со помошно-техничкиот персонал. Обштиот колективен договор ќе го среди оваа прашање и ќе имаме еден систем, како што е системот на минимална плата, системот за пензии, постојан раст на платите на секоја на годишно ниво. Да, да. Добро. И околу текстилните работнички, знаете дека тие се исклучително загрозена категорија на професија.
И ги знаете сите проблеми, предпоставувам имате и постојано и контакт со Кристина Ампева, таа е председателка нели на Сдруженијето на текстилни работнички. Нивните плати се многу мали, мораат да ги враќаат оние К-15 пари кои веќе ги добиваат. Условите за работа им се тешки. Но една од слабостите за кои се говори дека всушност одбиваат да пријават. Се плашат од собствениците заради тоа што не функционираат институциите во Македонија. Во минатото, едни од најсплотираните беа токму текстилните работнички. Со најниски плати, во мизерни услови, во лоши услови, беа токму текстилните работници. И затоа, во спословувањето на систем на минимална плата и покачувањето на минималната плата го направивме, можеби најмногу и заради текстилните работници. Ке се вратиме наназад, ако беше минималната, која беше 8, они не зе. Дори текстилните, кожарската индустрија, работниците во таа индустрија не зема ни 8.000 денари. Денес нема плата по 20.175 денари. Она е што сакам да ги охрабрам текстилните работници, работнички, меѓутоа и сите останалите работници во приватниот сектор, па и во јавниот сектор, е секаква неправилност или прекршување на одредено работничко право да го пријават во Државниот инспекторат за труд. Дури и анонимно можат. Дури може анонимно и кајмена да го пријават. Секако, ние со Државниот инспекторат за труд сме во секојдневна комуникација. Ке ги избришам сите податоци, ако има лични податоци, имейл, да испратам за да се казни секој работодавач кој што прекршува основно работничко право, меѓу кое и правото на плата, правото на безбедни и здрави услови за работа и правото на регрес за годишен одмор. Ако не пријават дека им го бараат регресот за годишен одмор назад. Па дури минималната плата барат некои се жалат ако, да им ги вратат. Ако не пријават, нема да знаеме дека има неправилност. Затоа што во случај на надзор кој ќе се направи во таа приватна компанија, таму по закон не се испочитува, не исплатен регрес за годишен одмор, прекувремена плата исплатена. Се формално, во ред, меѓутоа, ако не се пријави, ако се премолчи, тогаш инспекторот и институциите нема да знаат дека некој им ги бара назад парите. Затоа треба да бидат охрабрени. Во државата имаме недостиг на работници. И во услови на недостиг на работници, јас не верувам дека некој работодавач ќе се осуди да не почитува закон, да бара пари назад, што му следуваат на работница, да бара назад, затоа што не може да ги најде на пазарот на труд работниците. И во оние компании, во најголем дел од приватните компании, одам за да видам и какви се условите за работа, да видам како е прифатено, се прифатени мерките од владата. Условите за работа се многу подобрени во текстилните фабрики, и може да кажем дека се добри услови за работа. Разговарам со работниците и со работничките и нормално во еден директен контакт ги охрабрувам исто било која неправилност, затоа што само вака можеме да ги казнуваме оние работодавачи кои што не ги почитуваат работничките права. Се разбира и во медиумите, и во емисијата 25 минути, секогаш ги повекуваме работниците да реагираат и да ги пријават сите абсолютно и во прекршување на законите. И во минатото, кога бев пред две години, која бев директорка на Државниот инспекторат за труд, исто имав апели до работниците. Одлична соработка имав тогаш, а и гласен текстилец има одлична соработка и сега и со Министерството, и со Државниот инспекторат за труд пријавуваат. Затоа што најчесто работниците во граѓанскиот сектор имаат многу повеќе доверба за жал, за разлика од институциите, но полека треба да ја вратиме довербата и во институциите, затоа што навистина сме посветени на почитување на законот и на почитување на работничките права. Секое неправилно
работење ќе биде санкционирано. Добро. Околу Бехтел и Енкајве, кога сме во прекршување на работнички права, знаете дека има проблеми, односно се најавува зголемување на работната недела. Зошто се всушност протестите, дека со тоа се кршат законите во Република Македонија, кај 60 часовно работно време не смее да биде дозволено. Но сепак спекулација не е, сепак 60 не е часовно. Добро? Спекулација е, не е кажано колку. Тоа... Затоа велиме дека се работи за еден стратешки приоритет, проект од национално да. Значење. Нема да биде 60 работно? Се работи за овој предлог, што е во моментот во собрање од група на пратеници, дефинира надмера доколку. Меѓутоа, едно треба да знаеме. Градежништвото секаде во светот функционира на повеќе час, преку време на работа. Која ќе биде платена? Но, најважно е работниците да имаат здрави и безбедни услови од областа на безбедноста и здравето да ги исполнуваат сите стандарди и секој час преку време на работа да биде платен. Тоа ќе го проверувате вие? Тоа ќе го проверува Државниот инспекторат за труд. И јас убедувам дека Државниот инспекторат за труд ќе биде постојано на терен за да следи дали секој час прековремена работа ќе биде исплатена. И прековремената работа нема да биде во текот на цела година. Прековремената работа ќе биде само во услов, временските услови, кога дозволуваат да се работи подолго, летно, доцна пролет и лето, затоа што во зима и да сакате, вие не можете да работите кога е влажена... Зависно од временските услови. Не можеш, и кога врне многу дожд, не можеш да работиш, не можеш да ги да асфалтира, затоа што земјата е влажна. Не. Треба да е сува земја, треба да се создадени условите за градежништво. И нема да... Шпекулацијата што излезе дека ќе се работи постојано 60 часа, не се знае колку ќе биде преку времената. Можеби ќе биде 45 часа, можеби ќе биде 50 часа. Зависи од временските услови и колку процесот на работа бара да се работи преку времено. Но она што е најважно, дека овие работници ќе бидат платени за секој час преку времена работа, а во, од друга страна, стандардите за безбедност и здравје да бидат согласно сите закони и меѓународни стандарди кои што постојат. Да бидат заштитени работниците од било каква повреда и прековремената работа да им биде платена согласно закон. Да. Јас ви благодарам за овој разговор. Благодарам и на вас. Околу финскиот работен век и живот и регулативата за правата на работникот, во Финска постојат многу правила кои работникот и работодавачот мора да ги следат. А законодавството и колективните договори ги одредуваат, например, минималните плати, работното време, празниците, платата за боледување и условите за отпуштање. И мора да се нагласи дека во Финска овде многу се од големо значење се синдикатите кои се грижат за правата на работникот. И тоа е огромна заштита, бидејќи секој работник има заштита, има правна помош, има финансиска помош доколку остане без работа и така натака. Така да работникот во Финска, положбата на работникот е навистина на завидно ниво, бидејќи е заштитен. Уште нешто би додала за синдикатите. Улогата на синдикатите е многу битна. Прво да кажам, да нагласам, споредувајќи со други земји, например од Балканот, синдикатите немаат никаква врска со ниту една политичка партија, значи се тотално неутрални и се застанати само и единствено само ради потребите на, да ги заштитат потребите на работникот. И тоа е основната рамка во која се движат сите, значи и работодавецот и работникот. Меѓутоа овде во Финска поготово е нагласено значењето и улогата и правата на работникот. Сите работодавци навистина се во некаква, ако можам така да кажам, во подредена ситуација, бидејќи работникот е тука многу повеќе заштитен. Се разбира во цела правна рамка која постои, се разбира и за
работодавачите. Меѓутоа, работникот е тој кој е посебно заштитен овде.